Во рамки на планирањата на расходната страна од буџетот на општината за наредната година, локалната самоуправа на Кочани повторно го вклучува и граѓанскиот сектор. Врз основа на законските одредби, а заради транспарентност во работењето на единицата на локална самоуправа, општинската администрација објави јавно известување дека веќе е изготвен анкетен лист на кој жителите на општина Кочани можат да ги напишат своите мислења, потреби, предлози и идеи од јавен интерес и од различни сфери на надлежност на локалната самоуправа. Прашалникот во електронска форма е објавен на веб страницата на општина Кочани, а во печатена форма може да се пополни во едношалтерската канцеларија, како и во сите канцеларии на урбаните и месните заедници во Кочани. Врз основа на одредбите во Законот за буџет и Законот за финансирање на единиците на локална самоуправа и буџетскиот календар на општината, локалната самоуправа има обврска да ги вклучи граѓаните во процесот на донесување на буџетот за 2018 година. Со тоа се обезбедува транспарентност во работењето, а истовремено треба да им се помогне на градоначалникот и на општинската администрација да извршат подобро прераспределување на буџетските средства за задоволување на потребите на граѓаните. Во изминатите години, истражувањата на Центарот за економски анализи редовно покажуваа недоволна транспарентност во подготовката на буџетите и во трошењето на парите на граѓаните. Освен тоа, регистриран беше и недостаток во јавното објавување на завршната сметка и на годишниот извештај за трошењето на буџетските пари. Инаку, проектите, барањата и останатите предлози граѓаните можат да ги достават во просториите на локалната самоуправа во електронска форма преку веб страницата на општината, најдоцна до крајот на идниот месец.